Се надевам дека, бидејќи ќе бидете задоволни, исто како што и бивте задоволни од работата на сега веќе екс-директорот на Пазар на Пуновски. Колку случајот Рашковски ви ги помати сметките во владата? Па не, било кој еден случај кој што денеска го збориме, потврдува отвореноста, транспарентноста, неселективноста, бескрупулозноста во носењето на одлуките, односно потврдува дека нема заштитен, нема недопирлив, дека во ова време кое што го донесовме, во ова слобода и демократи, институциите мора да работат. Институциите во секој еден случај треба да постапуваат, да барат, да влезат во владата, да земат документација, да истражуваат, да покренуваат постапки и да имаме соодветни судски постапки каде што ќе се докажува дали некој е виновен или не, дали треба да одговара или не треба да одговара. Да, но сепак, ова време беше незамисливо во претходниот период кога воопшто немавме ниту една постапка за актуелните функционери од ВМРО-ДПМН. А ги слушавме во бомбите после тоа што се правило, дека нема некој таму да не е инволвиран во местење на тендери, во земање на пари на граѓаните, во разни незаконски действија за кои што прават се денеска да нема одговорност. Напротив, ние правиме се уште од денес да ово општество го направиме и праведно, и правично, и да нема недопирливи, и да секој одговара за своите постапки, и да партиската книжка или ориентација не значи дека се заштитени или дека ќе бидете заштитени. За такво време и за такви промени бараме подршка од сите, и затоа е потребна промената и во ВМРО ДПМН и менталитетот, и тоа таа матрица и склоп која што денес ја имаат. Немаат понуда на граѓаните, ги нудат истите кадри кои што и во собранието и во Белата палата направена од пари на граѓаните, седат со многу кривични пријави, со многу обвиненија, со сериозни злоупотреби. И на крајот ги блокират сите клучни процеси за државата. Да. И за НАТО, и за мерки, и за политики, и за трансформација на општеството, и за борба против корупција и криминал, и за реформи во судството, и за се она што е добро и во интерес на граѓаните. Да, но сепак, Николовски, водите ресор кој токму го... Сигурно ве изиритира информацијата и работењето на генералниот секретар на владата, професорот Драги Рашковски, и информациите што потоа излегува во јавноста и за кои основното јавно обвинителство за гонење на организиран криминал и корупција побара и мерка притвор. Но и луѓе кои биле хонорарно ангажирани од владата му помагале во тие дејанија на генералниот секретар. Барем така зборуваат информациите од судот. Не треба да не изненадува тоа што институциите функционираат. Го имаме и клучниот играч на времето на режимот, кој што името никој не смееше да му го спомене во предходните години, од кој што сите се плаша денеска во затвор. Го имаме функционери од актуелната гарнитура. Односно, борбата против корупцијата и криминалот е заедничка и на сите. И ова зло, или сите заедно, ние, Државната комисија, регулаторните тела, медиумите, бизнес секторот, стопанството, коморите, универзитетите, сите заедно, младите, оваа генерација, може да ја добија ако заедно сите навистина честно, одговорно се поставиме и навистина кажеме стоп за многу работи, односно, ке кажеме дека буквално она што и во планот за борба против корупција го напишавме, како 18 мерки и политики, без резервно ќе го подржиме и ќе го имплементираме, и токму затоа на секоја владина седница бараме одговори за сите овие мерки и политики до каде се. Нема кој друг да ни ги реши работите, и сметам дека буквално во тој правец треба се трансформира ова општество. Нема компромис со оној директор или носител на јавна функција кој го наименувала владата, а се огрешил од закон. Апсолутно така? Нема. Апсолутно нема.